Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите мусака од чкембе на сицилијански начин. Прво чкембето го сечкаме на долнавести парчиња. Исечканото чкембе го ставаме во длабок сад. Главицата кромит пак ситно ја сечкаме. На модриот патлиџан му ја отсекуваме рачката. Потоа и го лупиме. Излупениот модар патлиџан го сечкаме на коцки. На сличен начин ги сечкаме и доматите. Во тава за пржење на оган ставаме масло за јадење да се загрее. Во тенџерето на оган ставаме маслиново масло да се загрее. Потоа во тенџерето го ставаме исечканиот кромит. Во тавата за пржење пак го ставаме исечканиот модар патлиџан. Потоа ги посолуваме парчињата модар патлиџан. Јајцата ги лупиме. Сланината ја сечкаме на коцки. Откако кромитот ќе омекне, во тенџерето ја додаваме исечканата сланина. Потоа во тенџерето го додаваме исечканото чкембе. Тавата со испржениот модар патлиџан ја тргаме од оган. Во тенџерето пак ги додаваме исечканите домати. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Промешуваме. Тенџерето го покриваме со капак. Излупените јајца пак ги сечкаме на кругови. По 5 минути динстање го тргаме тенџерето од оган. Огноотпорниот сад го попрскуваме со масло за јадење. Потоа со лажица вадиме од содржината од тенџерето и ставаме во огноотпорниот сад. Во садот ги нанесуваме и парчињата пржен модар патлиџан. Ги прекриваме со преостанатата содржина од тенџерето. Во садот ги редиме и круговите јајца. На покрупната страна од рендето врз јајцата рендаме сирење. Потоа со лажица врз сирењето го нарасуваме ренданиот пармезан. Огноотпорниот сад го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Чинијата за сервирање ја украсуваме со два листа зелена салата. Со лажица решетка вадиме од мусаката од огноотпорниот сад и ставаме на чинијата за сервирање. Со кришките домат ја украсуваме мусаката. Со по една црна маслинка до кришките домат ја завршуваме декорацијата на мусака од чкембе на сицилијански начин. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70-ина минути.